Dobra večer. Денес решив да сварам макарони и да ги направам со туна. Избрав blue sea туна, која што е сечкана. И некои си макарони, што го имат името паста регија. Најдам тенџер и почнуваме со работа. Че видиме водава. Добро, сипа че вода се врија. Абе овде пиши 9 минути, ама јас не верувам дека ова за 9 минути ќе се сварат. Мене то многу не ми е верно. Вака само, да не ми зафати тенџерето. После лида да ми го тресни одгуда. Уша малко джема. Еве, сварени са, се премени уште да се клади туна. Кај шо чади, таму се јади. Така рекол нашиот народ. Е, па, драги луѓе, бујрум! Замерок.